Катастрофални податоци за нашиот однос и свесност за рециклирање на отпадот. Годишно по 380 килограми ѓубре произведува секој од нас, а во државава не се рециклира ниту 10% од отпадот. Само во Делчево се депонира околу 6800 тони ѓубре, а едвај 200 тони завршува на рециклажа. Во ова најмногу придонесуваат семејствата кои бараат егзистенција во собирање пластичен отпад, чиј број на ниво на Македонија изнесува 5000 семејства, но во последно време совеста проработува во училиштата, каде се учат децата од најмали нозе за селекција и рециклирање на отпадот. Учениците од деветолетката „Ванчо Прке“ од Делчево денеска покажа дека на рециклираната хартија може да и се даде душа и изложија 200 изработки. А во шишења се употребија преку 100 шишења, преку два топа на хартија, хартија, отпадна хартија, картонска хартија, тенка, подебела хартија, хартија во боја од која се направија прекрасни торти. Со денешната изложба на изработки од рециклиран материјал, ова училиште од Делчево се вклучи во Светскиот ден на акција, која се спроведува во 57 земји од целиот свет. Светскиот ден на акција е поддржан од Меѓународната организација на еколошки училишта ФЕЕ. Во истите овие денови од 18 до 24 април во оваа акција се вклучуваат преку 10 милиона дечиња, 10 милиони ученици од целиот свет. Ова е мала акција, но со големо значење. Целта беше да се даде душа на овие мртви предмети, да го собереме сметот и од него да направиме прекрасни дела. Во акцијата се вклучија повеќе од 200 ученици, значи сите ученици од прво до пето одделение. Анализите покажуваат дека со рециклирање на 1 тон канцелариска хартија спасуваме 17 стебла од дрва, штедиме 4200 киловати енергија и 3200 литри вода, а од 1 тон пластика можеме да добиеме дури 1000 литри гориво.